Oštetene klupi za sedenje, išarani i skršeni korpi za otpad, iskršeno svetlo na kandelabrite, ispišani grafiti, uništeni tabli, iskršeni stakljeni šišinje po patekite, но и расфрлано ѓубре на поголема зелена површина. Ваква слика затекнавме денес на најпознатиот локалитет Вардарски рид во Гевгелија. При посетата можеше да се забележи дека неколку пати е извршена санација на урбаната опрема, но уништувањето изгледа продолжува. На кого и зошто му пречат поставените реквизити, кога тие го разобовуваат местото каде што се рекреираат голем број на граѓани? Несомнено е дека се вложуваат големи финансиски средства за штетите пак да се множат и да бидат поголеми и непоправливи. Несовесното однесување на граѓаните придонесува за лоша слика во нашето секојдневијам и на локалитетот Вардарски рид. Направената штета на урбаната опрема е доказ за ниската свест на лицата кои што посегнуваат по ваков вандалски чин. Желба или хоби на вандалите кои посегнуваат по уништување на она што некогаш и го посакувале. Наместо да се гордеат и уживаат во можностите кои што им се пружат, несовестните уништувачи ја загадуваат и уништуваат животната средина на инвентарот. Она што некој го создава, треба да се заштити и чува и за идните генерации да имат можност да уживаат и да го користат. Сепак одлуката за чиста животна средина и негување на урбаната опрема на заштитен локалитет останува кај сите граѓани кои го посетуваат ова место за рекреација.